Министерството за здравство информира дека на Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје починаа четири пациенти на возраст над 60 години, од кои двајца пациенти од Лабуништа, еден пациент од Прилеп и еден од Куманово. Во болницата „Осми септември“ починаа две лица, пациентот од Велес на 67 години и пациентот од Куманово на 59 години. Со два негативни теста и во добра општа состојба од инфективната клиника се испишани 10 оздравени пациенти, а регистрирани се 32 оздравени пациенти, кои 12 се од Дебар и 20 од Скопје, кои се лекуваа во домашни услови. Во изминатите 24 часа се потврдени 54 нови случаи на ковид-19. По градови: Скопје 13, Куманово 25, во Прилеп 10, во Велес два, во Гостивар, Кичево, Штип и Тетово по еден регистриран случај. Со ова вкупната бројка на дијагностицирани пациенти со ковид-19 во нашата земја изнесува 908 лица. Во Велес има 34 заразени лица. Во изминатото деноноќие направени се 710 теста. До сега во нашата земја се направени вкупно 9262 тестирања на ковид-19.